Во рамките на Битфест се одржа концертот на Марија Наумовска. Таа во македонската опера и балет има настапувано со улогите Прва дама од Волшебната флейта на Моцарт и Серпина од Слугинка господарка на Перголези. Во моментов таа е вработена во македонската опера и балет во Скопје. Вечерасниот концерт ќе настапам со прв дел програма Пучини, операта Боеми, дел од операта Две рари, дует. Ке имам исто така гости, накнадо ке ги најавам. Вториот дел ке биде операта Трубадур, Верди, исто така Ария, дует, терцет. Специални гости, Кристијан Антовски, баритон, македонска опера и балет, Андреј Наунов, пијано придружба, исто македонска опера и балет, Владко Груевски, тенор, студент на факултетот за музичка уметност, Валерија Николовска, сопран, исто факултетот за музичка уметност и Димитар Михаловски, виолина. Што значи учеството и концертите за еден млад уметник како тебе токму во рамките на битолско културно лето? За мене има големо значење овој концерт и голема мотивација за понатаму. Марија како солист има настапувано со хоровите Драган Шублевски, Свети Климент Охридски, Макаца и оркестарот Арко од фестивалите. Настапувала на Битфест, Езерски бисери во Струга, Скопско лето, Охридско лето, Штипско лето, Прилепско лето, Радовишко лето и други. Има освоено повеќе први државни награди.